За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите јагнешка чорба. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: половина јагнешка глава, црн и бел дроб и срце од јагне, 150 грама кромит, 100 грама морков, една лажица црвен пипер, 10 листови штавеј, два ловорови листови, една лажица мешан зачин К плус, масло за јадење, хималајска сол. Потребното време за подготовка на ова предјадење е околу 2 часа и истото ќе ве чини околу 190 денари. Во тенџере со вода на оган ги ставаме јагнешката глава, дробот и срцето. Ги додаваме ловоровите листови. Посолуваме со хималајска сол. Го додаваме мешаниот зачин К плус. Вариме 1,5 час. Го тргаме тенџерето од оган. Го вадиме дробот, главата и срцето од тенџерето и ги ставаме во тава за побрзо да се изладат. Потоа го сечкаме срцето на ситни коцки. На сличен начин го сечкаме белиот дроб. И црниот дроб го сечкаме. Исечканото срце и дробот ги враќаме во тавата. На јагнешката глава и ги отстрануваме коските. Месото го сечкаме на парчиња. Јазикот го лупиме и него го сечкаме на парчиња. Исечканото месо и јазикот ги додаваме во тавата. Главиците кромит ситно ги сечкаме. Ги ставаме да се пржат на загреано масло во друго тенџере на оган. На крупната страна од рендето го рендаме морковот. Го додаваме во тенџерето со омекнатиот кромит. Откако и морковот ќе се запржи, го додаваме црвениот пипер. Мешаме за да не загори. Низ цедалка во тенџерето ја налеваме водата во која се вареа дробот и главата. Потоа ги додаваме исечканиот дроб, срцето и месото од главата. Вариме 20 минути. На листовите штавеј им ги отсекуваме задебелените делови. Потоа листовите штавеј крупно ги сечкаме. Ги додаваме во чорбата. Покриваме со капак, вариме уште десетина минути. Го отргаме тенџерето од оган. На чинија за сервирање со црпалка ставаме од јагнешката чорба. Декорираме со гранчиња нане. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни околу 2 часа. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темно рубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени. Јагнешката глава, дробот и срцето сварете ги и ситно исечкајте ги. Во тенџере на оган испржете го исечканиот кромит, додадете го изранданиот морков. Потоа додадете ги црвениот пипер, исечканиот дроб и месото од главата на јагнето и водата во која се вареа. Варете 20 минути, додадете го исечканиот штавеј, доварете, сервирајте ја чорбата и декорирајте. Добар апетит!